Предмет македонски јазик, одделение втора. Наставна содржина, втор час, обработка на текст „Мајка“, игра бинго. Наставник Виолета Петковска, техничка поддршка Виолета Петковска, директор Соња Спасеска, Основно училиште „Кочо Рацин“, Охрид. Наставни цели: развој на вештини за логичко размислување кај учениците, да го сватат значењето на зборовите во речениците при говорење и пишување, да се развива вокабуларот кај учениците во континуитет, успешна соработка, меѓусебно дополнување, помагање. Материјали: мрежа на идеи, бела хартија, тематско бинго, фломастери, готови табели за бинго, капачиња и прибор за пишување. Воведна активност. Најпрвин ќе ви го прочитам повторно текстот да се потсетиме, а потоа ќе разговараме низ прашања. Мајка. Гавраницата му пееше на гавранчето: „Мило мое, најубаво мое.“ Гавранчето ја слушаше. Од тие песни добиваше сила, растеше и само чекаше кога ќе пролета. И полета. На едно дрво виде гугутка како ги учи гугучињата да летаат. Па и гавранчето сакаше да си поигра со нив. „Иш, грдо пиле! Иш, црно пиле!“ го избрка гугутката. Гавранчето со плачење се врати кај гавраницата. „Зошто, мамо, онаа тетка ми рече дека сум грдо и црно пиле?“ „Затоа што не ти е мајка, сине“, го погали со крилото гавраницата. Ајде да видиме кои се главни ликови. Гавраницата и гавранчето. Каква мајка е гавраницата? Гавраницата е мила, нежна, грижлива мајка. Дали може дете да биде грдо за мајката? Не може, затоа што секое дете е убаво за мајката. Главна активност: дадените зборови ставете ги во табела бинго. Силна, најдобра, вредна, присебна, одговорна, совесна, грижлива, упорна, пожртвувана. Ќе ги ставите во ваква табела. Понатаму, зборовите напишете ги на мали бели ливчиња и ставете ги во празна кутија. На табелата бинго ќе ги ставате излечените зборови од кутијата, при тоа ги покривате со капаче. Кога ќе пополните еден ред, велите „бинго“. Завршна активност за учениците: со давање соодветни упатства за работа во тетратките да состават и напишат каква мајка е гавраницата, а каква мајка е гугутката. Неколку ученици ги читаат одговорите, се самооценуваат со сонце и облаче. На крај ви благодарам за вниманието.